странец кој е во брак со македонски државјанин најмалку 8 години, кој законски престојува и живее во странство, има обезбедено стан и постојан извор на средства за екзистенција, против него не се води кривична постапка во државата во која живее или во Република Северна Македонија, и исто така не е осудуван за кривично дело на казна затвор подолга од една година. Доколку ги исполнува сите овие услови, може со природување, нели, да стекне македонско државјанство.